Македонија и сообраќај, магаре и музика. Физкултура и некултура, селјачизам и алпинизам, е страшно. Бррр. Ќе ми речат, Сашо, како може народот да го нарекуваш, нели, говеда? Не е народот. Кој ќе се препознае од народот е говедо, бе. Сибирско говедо. У превод, тешко говедо. Абе, говеда, дали сте нормални, бе? По главни улици во Скопје да возите 150 на час, да се тркате, да дигате мотори на едно тркало, бе. Па малку ли деца изгазивте на пешачки премини, на секоја раскрсница има по еден споменик на некое невино дете, бе. Ако имате мало куре и сте фрустрирани и сакате да покажете моќ, одете, бе, на обиколница тамо, Ринг Роуд, па дигајте, овај, додека не се утепате, додека не се забиете у некој ѕид. Верувајте, сите што ве гледаат, ве колнат, ви пцујат мајка селјачка, ви посакуваат да висите на бандера на некролог. Никој не вели: „И види го мангупов како го кренал моторов.“ Умре тоа одамна. Прво, немате совест, второ, мислите дека ќе пројдете неказнети со нашево корумпирано судство, но не знаете дека по изливот на адреналин од неколку секунди ве чекаат години финансирања на адвокати и судии кои ќе ве сотрат затоа што ви поклониле 2 години затвор. А и тамо не се знае со кого ќе паднете у келија и каква ќе ви биде кофата за голема нужда. Ало бе, моторџии, тркачи со скупи аута, не се вози по патека за велосипедисти. Ало, велосипедисти, не се вози по тротоар и во обратен смер. Цели сте наопаку, бе, и овие со електричниве тротинети. Шиба по пешачка патека. За кој мој ти направија, бе, ти на електричниот тротинет, ти направија велосипедска патека? За кој мој шибаш, кај што се сеа пешаци, бе, деца мали тука? Удирате у деца, доаѓаат брзи помоши. Има некој нормален, бе, тоа да го санкционира? Да воведе ред кај тие со електрични, овој, тротинети што се? Да мора навечер да биде, нели, светла да му светат. Да не шибаат со слушалици уво бутнати. Ни гледа кај вози, ни слуша, само напред вака гледа. Некое дете од страна, ако му излета со тоа слушалици, нема да го види, бе, ќе помине преку него. И без кацига по тротоар и во обратен смер, па после паднал, му пукнала главата ко лубеница, удрил трудна жена со бебе, па само на 5 метри ти е твојата патека, бе, говедо едно. Ако не се грижи за другите, грижи се барем за себе. Толку ли сте говеда се обратно да правите? И овие возачи, исто говеда. Ма не се паркира кај што ќе се стигне, бе, на тротоари, на зелена површина, на патека за возачи. Има луѓе, бе, со посебни потреби, не може да стигнат до лекар заради вас што сте се паркирале тамо, само за да завршите некоја работа. Денес 100 завршени работи од 100 селјачишта го блокираат целиот живот на луѓето во колички, ни на мајки со мали деца, на стари изнемоштени лица. Јеби го, светот е ваш, бе, го знаете министерот или швалерка му, блиски сте со премиерот, имате врски у сообраќајна полиција, или полицијата јаде на ваша сметка, на ваша, овај, на сметка од ваша фирма. Ево те па, тоа е големо достигнување. Па вие сте, бе, вундеркинзи, колку што Заев е, нели, нобеловец. Бе, овие пешачки, бе, говеда исто. А не се оди по тротоар цик-цак со слушалици у уши, да не може човек да ве помине, бе. Не се цупка ко боксер по велосипедска патека, бе. Ало, бе, баби, немате 20 години што фаќате раскрсница дијагонално преку четири ленти. И тинејџери, бе, ало, бе, не се бутка еден со друг додека поминувате улица кај што нема пешачки премин. Се буткаат еден со друг. Се влечат, сопки си прават, тука коли прајат. Абе, све е отидено, како да ви кажам, без контрола. Возачи, бе, секое поминување на црвено светло е потенцијално убиство. Таксисти, бе, секое сечење на полна линија се води како можност за двојно убиство. Секое претекнување на полна линија може да значи да убиете некој од спротивната насока што иде. Ве боли уво, ќе добиете условно на условно. Ама пак ви кажувам, во следните 10 години на адвокатот и на судијата ќе им купите по еден стан за неколку секунди што сте се праеле фраери и што не сте ги почитувале основните, нели, правила во сообраќајот, нели, на улица, на ваму таму. И овие типки, бе. Говеда. Ако швалерот ви купил кола со 100, 150, 200 коњски сили, не значи да се шминкате, бе, додека возите, или да ставате кармин ретровизор, вози, става кармин ретровизор и вози. Скрола по Фейсбук. Скрола по Фейсбук и вози. Кога ќе видиш таква некоја ти иде од спротивна насока, бе, ужас ме фаќа. Ужас, еј, ужас. Поише гледа у мобилниот него напред што се случува на ова, на булеваров. И после ќе удрат некоја бабичка или, не дај Боже, дете на пешачки. Затоа што јеби га, била многу ниска, не ја виделе. Инаку ова е жива вистина како оправдување. Дека така се вадел на суд, многу била ниска бабава, не ја видов, јеби га. А што треба, бе, бабава да игра у НБА лига центар? Да биде као Јокиќ? За да може некои пуфли со Рендж Ровер да ја видат, пошто се они, нели, на високо седнати, со тоа карминото уста вака и да може да ја види. Ама ниска бабава, бе, многу ниска. Значи, сообраќајот не е натпревар, не е психијатрија, не е Гран Туризмо, сообраќајот е транспорт. Од транспортот сите треба да стигнат на дестинацијата безбедни, а не во болница или на гробишта. Ако веќе полицијата знае само да се намести и да фаќа пијани и половината да ги пушта со врски после тоа, тогаш не ни преостанува ништо друго, туку да си го ставиме прстот вака на глава и да си кажеме дали сакаме да си го заебеме животот со непромислени одлуки. Дури и кога ве фаќа еуфорија, издувајте се, бе, на друго место, бе. Бе, не стискај на папуча за газ. Најголемата грешка во сообраќајот е, еј, само овој пат нема никој да ме види. Еј, бе, Марфиовиот закон вели вака: само тргни, ќе ти стане животот пекол. Ништо не е исто откако ќе згазите човек. Ништо. Фала многу, пријатно.